Обекарките на Универзитетот Гоце Делчев во пионерска конкуренција се пласираа во финалето на Државното првенство на Македонија, откако во два наврати славеа против обекарките на Фитфан. На првиот надпревар одигран во Скопје, обекарките на Универзитетот Гоце Делчев победија со 3:1, додека во Штип славеа со убедливи 3:0. Во финалето пионерките ќе се сретнат со Јанта Волеј. Кадетките пак на 21 мај ќе учествуваат на Final Four турнирот кој што ќе се одржи во Битола, а Штип на 28 мај ќе биде домаќин на завршницата од младинското првенство.